Утре вечер во Велешкиот театар ќе се одржи трибина, која е дел од проектот „Прокнижи го умот“. Овој проект е дел од културните приказни на делегацијата на Европската Унија и ЕУ Инфоцентарот во Скопје, а автор и модератор е новинарката Ана Јовковска. Се работи за патувачки серијал на трибини и дебати. Преку нив се одбележуваат јубилеи и годишнини во 2016 година на култни европски дела и автори, меѓу нив Валтер Бенјамин, Џорџ Орвел, Мишел Фуко, Ерик Фром. Културната платформа за дискусија има за цел да ги адресира актуелните прашања и теми од социокултурниот контекст, како и вечно актуелните теми на човековата цивилизација, велат организаторите. На трибината во Велес, која е закажана за утре вечер, во фокус е авторот Ерих Фром и неговото дело „Да се има или да се биде“. Темата носи наслов „Антиконсумеризмот во ера на продавање брендови и души“. Панелисти на трибината ќе бидат професорката Елизабета Шелева и професорката и театарски режисер Зоја Бузалковска. Трибината е структурирана во два дела. Првиот дел го сочинува креативен дијалог и интерактивна дебата помеѓу модераторот, панелистите и публиката. Вториот дел пак ќе биде неформална социјализација и дружба во духот на европските култури и традиции, а преку различните специфики, како што се типична музика, храна и пијалоци за одредена земја според потеклото на авторот кој што е во фокус на трибината. Влезот на трибините е бесплатен, а организаторите очекуваат голема активност од страна на публиката. Визијата на „Прокнижи го умот“ е преку културна репрезентација, дијалог и едукација да се раздвижи културата на дебатата и да се поттикне активно учество на граѓаните од локалните заедници во градењето на слободно, отворено и креативно општество, вели авторката на концептот Ана Јовковска. Трибината која ќе се одржи утре во Велешкиот театар е со почеток од 19 часот.